Во недела поплане на телевизија 24 секогаш е време за фанпит. Затоа ви посакувам топло добро дојде во емисијата на сите вас кои што сте со нас пред малите екрани. Овој пат ќе започнеме со разговори поврзани со филмската музика, заради тоа што ова е човекот кој што редовно соработува со Кембридж филхармонијата, Ројал филхармонијата и Лондонскиот симфониски оркестар. Господинот Тимоти Редмонд често гостува и во Македонската филхармонија, каде што ги предводи концертите на кои што се изведува филмска музика. Mr. Redmond, Macedonian audience is happy and excited about tomorrow concert. So what about you? How you feel the day before concert? Well, I'm also very excited and happy about this concert because music and film is this amazing combination. Music has been with the movies forever. Even the silent movies had music. And there's something so powerful about seeing a movie that you really love with a full symphony orchestra. I mean, it never fails to be exciting, and so I'm really excited about this concert. We just had a rehearsal, we played through everything with the films. It was fantastic. This is not your first time here, right? No, and in fact, it started many years ago. I took the place of another conductor at the last minute to come and do a concert all about Broadway. And I think that was 8 years ago, and I've been here every year since. So it was a lovely chance, and it's a lovely collaboration over the years. It's really interesting being a guest conductor and traveling all around the world and working with many, many different orchestras, because every orchestra has its own character. Every orchestra has its own way of doing things. And so as a guest, you come in with the sound in your ears that you want to get, but then you're also listening to the sound that's being made by the orchestra, and you have to decide, actually, do I really like that? Should we change this? So it's a constant, state of flow. It's a constant listening. Works by listening to one another, and it's my job as well as to lead but also to listen. So for example, a lot of this music that we're playing in this concert was originally recorded by the London Symphony Orchestra in London, and I've conducted a lot of that music with them. So I've conducted, you know, Star Wars and all kinds of stuff. So when I come here, I have in my ears the sound of the original orchestra, and so it's my job as much as I can to find that sound and to bring something of my experience to the orchestra that I'm conducting. Can you explain a little bit more how important is music to be together with all that we see as a picture? Can I give you an example? Of course. A few years ago, I conducted
Pirates of the Caribbean, the whole movie, live with orchestra. And one day, it was just me in the concert hall with the technician. And I said, please, just play the film and I will practice. And we got to the big underwater battle sequence in Pirates of the Caribbean. It's such an exciting moment. I mean, really. But with no music, this is what I heard. Ow! Boof! Boom! It was nothing. It was so funny to watch this. This whole battle without the music was nothing. And then the next day, we put the orchestra back together, and I have to say, I smiled to myself. I smiled at the memory of what this film was like with no music. Mm-hmm. And you're absolutely right. What the music brings is the subconscious of the film. All the stuff that is not said. So all the stuff that the director wants the characters to be feeling, but you can't say with words, that's where the music comes in. So it might be very still, it might be very dark, it might be very sad. We're doing E.T. Now that is one of the best movies ever in the history of all movies. And one of the reasons is the music makes that come alive like nothing else. You see Elliot embracing E.T. There are no words. You could watch that scene and you could understand the emotion. But when you hear John Williams's music underneath that, it brings a tear to your eye and you can't help but be moved. And it's that collaboration. It's the idea of something that's beautifully filmed, beautifully edited and directed and acted, and then the music as an equal and vital part to that process. So yeah, I mean, music and film is like nothing else. Can you pick your favorite soundtrack? No? Why? It's hard. No, it's very hard. I mean, they're all of the movies that we're doing are classics. I think there's something so exciting and fun about Back to the Future. There's something wonderful about all that Star Trek music. But I think if I had to choose, E.T. and Star Wars are up there with the finest film scores ever written. Besides your performances and symphony music, what kind of music you want to listen? That's a good question. I listen to the music that I'm studying or I'm about to conduct. And sometimes I listen to music thinking, because I'm always looking for ideas to program new music. So I listen to composers I haven't thought of before. I love big band music and jazz, and I will listen to absolutely everything. If it comes on the radio, I listen to it. But I have to say, it's a funny thing, because my job involves listening to so much music, I don't listen to music to relax. Mm-hmm. Because music for me is something that keeps my brain very, very busy. I can't just let it wash over me. I can't put it on in the background. If there's music on, it takes all of my focus. So I love listening to everything, but often for a very specific reason. Now we're on your special stage place. Yeah. Musicians are in front of you, so everybody expects for you to start to give your first sign. Yeah. What you think about? What do I think moment? About? Yes. Well, I'm actually listening to the room. Okay. So, I come on stage, I take a bow, and I stand here, and you listen to the room getting quiet. And there's a moment when you hear the audience focus, and the orchestra is just waiting. They're just, calm. And as I feel the audience getting quieter, I will bring my arms up to suggest we're nearly ready to start. And then there's just a perfect moment where the whole hall is still and focused and concentrating, and then we begin. It's when do you start a story? Mm-hmm. You need everybody's attention. Listen,
Once upon a time. Well, you don't say, oh, once upon... You don't start until everybody is ready. Because if you get that wrong, if you start before the audience is settled, the first minute of music doesn't feel right, you know? If you wait too long, there's this awkward silence and so on, you know? So it's all about being aware of the space. And, you know, when I stand there, obviously I can't see the audience, but I can sense all of those people. And I can also sense through the orchestra what the audience is doing, because on their faces and so on. So it's a really great question, because it's something that you work on the whole time. I mean, some music starts really exciting and all the rest of it, and in which case, maybe they're still clapping and you come on and you just start. I mean, that's also really exciting. Because of the atmosphere? Because of the atmosphere, precisely. But particularly if it's going to be a quiet beginning, it has to be the perfect moment. Listen. An orchestra is a miracle. Okay. An orchestra is the most extraordinary thing. 60, 70, 80, 100 people sitting in, they don't say a word, but they understand one another. And that never stops fascinating me, whether I'm conducting or I'm listening. So if I'm in the audience, I'm also watching, well, how does the orchestra play together? Because they don't just watch the conductor. And that's what we think, but they watch each other and they listen to one another. So if I'm in the audience and watching, I'm saying, okay, how does this orchestra work? Ah, they follow such and such, you know, oh, that's interesting over there. And of course I watch the conductor as well, but not just them. The conductor is a very interesting focal point, you know, it's a focus for everybody to see. But actually, if you close your eyes, the music is still there. So you show me some basic things and movements, right? All right, well. Well. Do you like a stick? Yes. Very good. I'll try. Yeah, exactly. So the reason like we have... Like Harry Potter. It's exact, Expelliarmus. Expelliarmus. Exactly like Harry Potter. So the point of the baton really is just to focus so everybody can see this. Okay. And the first thing we do is move it up and down is one, across you is two, away is three, and up is four. Okay. So down. Across, away, up, okay. Down, across, away, up. You've got it. You're a natural. Okay. Look at that. I'll go. Bye. Okay. I can start with the magic. Yeah, please, yeah. Yeah. Okay. So that's a really good start, because we're giving the tempo and we're making sure that everybody is with us. But how you give that beat changes the character of the music. So if the beat is very smooth, the sound will change. If the beat is like this, angular and rigid. So you think a lot about how does this beat affect the sound. So you're being a metronome in some respects, but you're also being expressive. Sometimes the conductors are using only their hands. Yeah. Yes. Well, it's a hard question because I do both. Okay. Half the time I don't use a stick, half I do. So. For a project like this, where actually we're going to be in the dark most of the time, I think a stick is a good idea because everybody can see this very clearly. But if you don't need it, you're without a stick, I feel I'm more in touch with the sound. So I can imagine picking up the sound and creating something out of this. Now, of course you can do that with the stick and so on, but you know, it's a bit, do you want to write with pencil or with pen? Do you want to have a fountain pen or a biro? You know, there are different ways of expressing yourself for different occasions, and some things feel right. And so there we go. Yeah. Yes. Okay, thank you very much. Great pleasure. I guess if we have the chance to use Expelliarmus, I would become a conductor, because this way I can do that. There we go. Absolutely. Thank you very much. Great pleasure. Nice talking. Thank you.
Ете, се надевам дека уживавте во овие разговори каде што ние зборувавме за местото на музиката во филмот. Секогаш е убаво кога ќе слушнете како некој сето ова го доживува. А сега ве носиме и на една убава промоција на книга, и тоа на личност која што и такако е добро позната на македонската читателска публика. Ова е вториот роман на Дора Попова-Узуновски. Дора, најнапред сакам да ти посакам добри дојде во фанфит. За прв пат си моја гостинка. Чест ми е што присутствуваме всушност на промоцијата на твојот втор роман. Ти благодарам, Јана, и ти благодарам што дојде, и ти благодарам највеќе од се што си тука и што ете твоја желба беше и моја се разбира да се сретнеме на мојата промоција на новиот роман. Јас и ти вообичаено досега сме зборувале на различни психолошки теми и така натаму и сме имали убави разговори. Еве сега нешто поинакво. Ме интересира пред се како и зошто баш сега и баш во овој период ти се случува да го промовираш твојот нов роман практично да биде готов и подготвен за да дојде до читателите. Па да ти кажам, мене некојаш интересно е тоа како ми се случува. Јас завршувам една книга. Тоа се случи со првата, сега тоа се случи со втората, јас веќе третата почнав да ја пишувам. И тоа како ја завршувам едната, се случува обавезно некој момент што ме инспирира и јас веќе не можам да престанам да пишувам, па почнувам веќе некоја ново дело. Така да првата книга уште беше при крајот кога се лекторираше, а веќе почнав да ја пишувам втората, зашто едноставно се случи тој момент што мене ме инспирираше за тогаш да почнам да пишувам нешто ново, едноставно така почнав. Е, сега, кога почнувам, никогаш не си ставам рок, нели кога тоа би се завршило, така што едноставно самата од себе се заврши сега, кога требаше се заврши. Велиш, се случуваат одредени нешта или моменти кои те инспирираат. Ме интересира дали, барем според досагашното искуство, мораат да бидат поврзани лично со тебе или знаат да те инспирираат приказни на други луѓе, случки на други луѓе или самите други луѓе, нели нивната појава, начинот на кој што се однесуваат према тебе, може би и така натаму. Ако ти ги поделам сега овие под А, под Б и под В, ќе ти кажам В ти е точен одговор. Секогаш се самите луѓе, а заради тоа што сепак мојата примарна професија е психотерапевт, јас сум психолог. А и секогаш мене ми инспирираат луѓето поточно нивните карактери. Односно, колку еден карактер на еден човек, на еден лик е по-загонетен, по-таинствен, по-комплициран, толку е поголем предизвик за самиот терапевт да го открие. Бидејќи ние луѓето, се што гледаме во другите, ние го гледаме и во нас. Меѓутоа се случува да запознаеме некои нови ликови да разбудат нешто во нас што не било претходно никогаш разбудено. Ние сме го носиме тоа во нас, меѓутоа тоа некаде спие во некоја наше несвесно закопано негде длабоко во нас. Едноставно некои луѓе го будат тоа, будат нешто ново во нас. И тоа кога ме инспирираат такви луѓе, всушност мене ме инспирираат луѓето со тоа што да откриам што е тоа што тие го разбудиле во мене. Кога почнувам да ги пишувам книгите, едноставно се откривам повеќе самата себе преку тоа што другите го разбудиле во мене. Знаете, луѓето се како наше огледало, како наша проекција, се што гледаме во нив, не гледаме и во нас. И просто тоа што ми е воодушевувачко во другите луѓе, се обидувам секогаш кај себе да го најдам. Синиот час е насловот на романот. Зошто ваков наслов? Може ли барем некако во кратки црти да се објасни што насловот символизира? За да ти го одговорам прашањево, прво мора за содржината ме прашиш. Добро, за содржината. Тогаш да слушнам барем накратко. Знаеш што вообичаено авторите не сакаат да ја раскажуваат содржината, ама ајде, да, знам дека ти ќе имаш убав одговор. Ама за ликовите ќе ти кажам. Значи главните ликови во романот се Лола и Џек. Ја инаку американизирана е приказната, бидејќи повеќе го сакам тој стил на пишување. Лола е славната писателка која стигнува на еден од грчките острови, се влюбува во сурферот Џек. Лола и Џек се еден дуализам кој го имаме секој од нас и тој дуализам некојаш ни представува конфликт. Лола е делот што го представува делот во нас кој постојано се стреми, кој е амбициозен кон нешто, кој има копнежи, кој има желби. И ние едноставно секогаш се врзуваме за тие копнежи, за тие желби и си ја одземаме слободата, бидејќи за да ги оствариме тие захтеват одговорност, нели?
А во кога имаме многу одговорност, не имам ни слобода, меѓутоа луѓето не разбираат дека со самата слобода доаѓа одговорноста. И дека ние тогаш растеме. Меѓутоа, другата страна е сурферот Джек кој си го изживува својот безгрижен живот на плажата, едноставно со пивото и со девојките и со другарите кои не сака да порасне. И тоа го имаме и тој дел во нас кој не сака да порасне. И ние ги имаме тие два дела кои се во некојаш во конфликт. И сега прашањето е што може да го надмине тој конфликт. А секој што е конфликт може да го надмине љубовта. Заради тоа што во љубовта расфаќаме дека од една страна не можеме за секојаш да останеме безгрижни, бидејќи љубовта сама по себе носи свои одговорности и обврски, а од друга страна некојаш па не треба да се ослободиме од тие желби што ги имаме и од тие стремежи, бидејќи не се секогаш наши. Некојаш не се наметнати, дали од родителите, дали од некоја околина, и не треба едноставно да најдеме таа автентична природа. И тука некаде така се решава тој конфликт во некој баланс измеѓу тие две. Кај тебе лично смеам да те прашам тој конфликт како стои барем сега во оваа ситуација, кој повеќе преобладува кај Дора, Лола или Дже? Па искрено преобладува некако тој баланс успевам со оглед на тоа што мојата работа е флексибилна и мислам дека ниту едни пари на светот не можеле да ја купат таа слобода што имам бидејќи јас ја сакам мојата работа, сакам да работам со луѓето, со клиентите, меѓутоа сама го одредувам времето кога и како ќе го правам тоа, а во исто време нели имам време да пишувам, да творам и да креирам. Твојот прв роман разбуди и предизвика многу позитивни коментари и реакции од нашата домашна читателска публика. Ќе почекаме да видиме што ќе се случи со овој, но мене ме интересира кое е твоето мислење барем од коментарите што досега ги слушаш. Досега со првиот роман повеќе луѓето се ајде така да кажам залепија за твојот стил со кој што пишуваш или повеќе конкретно за приказната, затоа што нели на крај секој од нас за да ја дочита книгата до крај, веројатно мора и приказната да биде таа што кое што ќе го задржи. Што мислиш дека повеќе од овие две е твоја предност? Мислам дека многу повеќе се лепат за приказната, меѓутоа и за лесниот стил на пишување, бидејќи јас пишувам лесен стил. Одбирам лесниот стил поради тоа што самите романи се многу психологизирани. И кога пишуваме такви психологизации на самите ликови со објаснување на дејствата во нивната позадина, светото како се случува, тоа веќе доволно го оптеретува читателот. И не ни е потребно плюс, значи некој не знам каков речник да премногу да биде накитен или помпезен, бидејќи тоа дополнително ќе го оптерети. И на тој начин можеме да изгубиме само поентата. Че јас сакам да пишувам лесно, бидејќи е доволно комплексно. И така мислам дека тоа е вистинска умешност да се направи комплексното да биде така лесно преточено за да може секој да го сфати. Мене ми е секогаш задоволство со тебе да разговарам и секогаш е кратко времето. Се надевам ќе се видиме да зборуваме за нови убави теми, а сега ти честитам за издавањето на вториот роман и ти посакувам да стигне до срцата на публиката. Ти благодарам и на тебе, Јана. Ова беше уште една убава промоција на која што мене ми е навистина драго дека и нашата екипа беше дел и се надевам ќе ве поттикнеме и вие да ги читате и поддржите нашите македонски писатели. Се надевам дека ви бевме доволно интересни и ви благодарам за вниманието со кое што го следевте и ова издание на FanPit. Чао!